С разбира на почеток от благодарност до сите вас, зашто понатам ги пратите нашите активности, особено знам дека за време на викенд сте зафатени. Денешната пресконференција е посветена на една од најважните приоритети што ја имаме во нашата изборна програма за Општина Центар. Тоа е зголемената енергетска ефикасност, нешто што треба во Република Македонија да представува приоритет воопшто, особено на локалната самоуправа, која што има и конкретна директна надлежност во оваа сфера. Се разбира Општина Центар како најурбана, јас велам 100% урбана општина, треба да биде предводник во примената на она што денеска во светот, во Европа се навекува современа енергетска ефикасност, за да можеме полеки ние како граѓани на Општина Центар да уживаме во тие благодети. Затоа, највиши предходник ќе повторам еден приоритет, а тоа е енергетската ефикасност да биде всушност постигната преку фасадите, и тоа го најави прво преку институциите кои што се под надлежност на Општина Центар. Тоа значи дека енергетско ефикасни фасади ќе ставиме на сите училишта и градинки во Општина Центар. Потоа исто така сите дотраени, сите стари прозори ќе бидат заменети и во градинките и во училиштата. Исто така во градинките ќе бидат ставени и соларни панели. И денешната пресконференција посветена на замената на, можете сами да се уверите, на дотраените фасади на стамбените колективни згради, нешто што е приоритет во Општина Центар, затоа што и самите знаеме колкави се сметките кои што ги плаќаме за струја. Со воведување, со монтажа на овие енергетско ефикасни фасади, сметката за струја ќе се намали некаде помеѓу 25 и 30%, нешто што навистина е повеќе од потребно во овој период кога сите се соочуваме со драстично намалување на нашиот буџет. Она што денеска го прикажуваме е како ќе изгледат овие згради што се тука на овој дел од Општина Центар. Ова беше приоритет кога разговаравме со жителите во новие згради, нови потек, и веднаш направивме една убава скица за тоа како ќе изгледат фасадите. Сакам да бидам и конкретен со бројки, а тоа дека во наредниот 4-годишен период нови начин со овакви фасади ќе бидат опфати над 60 стамбени колективни згради. Ви благодарам, дали има некој прашање на оваа тема или воопшто на било која тема? Ајде. Во наредните 4 години над 60 објекти. Денеска кажуваме кои се дел од тие објекти. Предходно нели имавме еден ваков план, една вака скица за објекти кои што се во населбата Пролет, и таму за жал тие се дотрани, фактички тие се некаде иста возраст, ајде да кажам, со овие што денеска ги прикажувам. Повелете. 2011 да појавуваше кампањата, има избор, ни змија, ни магаре. Можете ли денеска да кажете зад кого застанавте, зад змијата или зад магарата? Мене ми е многу битно како граѓаните на Општина Центар денеска ќе си го постават прашањето кој сака да не биде градоначалник на Општина Центар. Мене ми е многу драго што вчера имав од мојот противкандидат една директна потврда за она што го имам ветено во мојата изборна програма. И веќе се чувствувам и тој аспект победник. Благодарејќи на она што ние го предложивме во програмата, тој гледам веќе го прифаќа, па затоа во Општина Центар ќе има бесплатно паркирање. Се разбира, мене не ми е проблем што од нас ги препишуваат тие работи, единствен проблем е што тој нема да го реализира тоа, туку ќе го реализираме ние, затоа што ние ќе победиме. Благодарам.